Вие пирајте со циганиве. Е, глеј са, ние ќе најдеме двојца, со, значи, ќе тераме со кафето и со циганите денес. Ќе најдеме двајца од Амдив и ќе речат дека СДС ги пратил да разделуваат меса по шутка. Види, Иван има снимено вчера од лице место кај што скандираат циганиве, СДСМ, ВМРО никогаш нема да дојде на власт, кај сте вие од сите, од такви некои. Така да сите има добар материјал снимено. Добро, супер, супер. И ние секако ќе го потврдиме случајот, а бичикле нека тера јако. Добро, готово, готово.